Непогодите кои го зафатија соседството ќе имаат влијание врз прехрамбената индустрија, а највеќе кај зеленчукот и овошјето, прогнозираат производителите. Очекувањата се дека нашите земјоделци стоката ќе ја носат на пазарите во соседството, каде што ќе добијат повисока цена, а во Македонија ќе се јави недостиг. Дел од производителите на зеленчук велат дека до следниот пазарен четврток цените ќе добијат драстично зголемување, кое најлошо ќе се одрази врз џебот на граѓаните. Тоа се очекува и тоа у рокот за три-четири дена. Значи, не достига там храна, а од Струмица многу мали се цените и са подхитно ќе се качат право дупла цените. Краставиците моментално се 15 денара откупо, ама 20 денара ќе стигнат секако. 20 денара. Ево, денеска, вчера беше пиперо 55, денеска е 60 денара на големото. Дали тоа според вас е добро, еве, затоа што тие се во лоша ситуација? Место да се намалат, се покачува цената. Треба да се намаля. Треба да се намаля, като прво и прво треба да им се помогне на луѓето. Има и такви кои смируваат и велат дека покачување на цената во следниот период не се очекува. Во целата ситуација, позитивно е тоа што оваа сезона кај нас се очекуваат поголеми приноси на пченица за околу 20-тина проценти. Тоа значи дека барем леб ќе јадеме по досегашната цена.